Министерството за труд и социјална политика информира дека е донесена новата методологија за усогласување на пензиите со мартовската исплата. Зголемувањето за месец март ќе биде 8,4%. Како што дополнуваат, пензијата во согласност со новата методологија се усогласува на 1 март и на 1 септември секоја година според процентот што се добива како збир на порастот на индексот на трошоците на живот во предходното полугодие и процентот на порастот на просечно исплатената плата на сите вработени во државата во предходното полугодие во однос на полугодието што му предходи. За мартовската пензија ќе добиете покачување повторно од 8,4%, што значи како министерство, и јас како министерка за друг социјална политика, тука е секако и владата, сме овде за сите вас пензионери, за да ви овозможиме спокојни пензионерски денови, со оглед на тоа што вие сте ја градели оваа наша убава држава, време е и ние да ви се одолжиме со тоа што ги се грижиме за вас. Зголемувањето на пензиите министерката за труд и социјална политика го најави уште пред неколку седмици во Струмица.